Прво еден топол и голем поздрав од жителите на Габрово. Честитки за сето тоа што општината решила да го направи. Меѓу тоа, често пати зборуваме за тоа што е направено, треба и да се чува. Се е убаво, мораме да вработаме човек тука, да се одржува, бидејќи се вложуваат големи средства за тоа што е направено и што се прави. Ние сме благодарни. Сакаме да продолжи понатаму, трим патеката е скоро готова. Тука плацот, ширината, често пати одржуваме тука со станоци, односно на водици. Кога се фрля крстот тука во водопадот, целото село се собира, тоа е многу интересен настан. Сепак останува апелот, сето тоа да остане трајно, да се чува. Како се гради Габрово? Ние сме презадоволни од тоа што се граде и мислам тука нема да се застане. Ке се продолжи понатека. У плано е се да се врзе патот што не е уште асфалтиран со паркинго и тоа дава уште поголема гледка на Габрово да го посетуваат многу туристи. Само што напомина претходниот говорник, треба свесно да се чува и да остане трајно.